Актерката Ангела Наумовска од Прилеп заедно со двете нејзини пријателки не може да се врати од Малта во Македонија. 4 часа останале на аеродромот и оттаму биле известени дека не може да се вратат во државата, бидејќи компанијата Визаер им ги откажала летовите. Тие уште од декември резервирале билети за 4 дена од 10 до 14 март. Првата карта која што можеме сега во моментов да ја чекираме со Визаер, со кој што дојдовме овде, е на 4 април, која што на 7 април која што ја нуди. А ние се разбира сакаме да си дојдеме побрзо и ако сме веќе во карантин да си бидеме дома во карантин. И се до понеделник нема да знаеме затоа што следниот лет е дури во петок. Ангела вели дека Малта не спаѓа во државите со висок ризик за проширување на вирусот, па затоа одлучиле да патуваат. Да, знаевме дека има коронавирус и знаеме како и со колкава брзина се шири, тоа секако, но Малта не беше во ниту една од ризичните категории или земји и региони. Картите ни се купени од декември и не мислевме дека ќе се прошири и наваму. Ситуацијата на Малта е многу смирена, ни преостануваат две вечери за кои што ќе се секираме. До тогаш ќе бараме приватно сместување кое што ќе си го платиме непланирано тоа што потрошивме досега. Тие се јавиле во Министерството за надворешни работи, но оттаму им рекле дека не знаат што да прават. Преку соопштение МНР најави формирање координативно тело за помош и поддршка на своите државјани кои се наоѓаат затекнати на граничните премини на други држави и аеродроми. Ги замолуваме сите македонски граѓани во вакви ситуации информациите да ги доставуваат преку следните канали на комуникација. Телефонските броеви 075-273-732, редовна линија Viber и WhatsApp, 075-446-647, редовна линија, 070-282-078, редовна линија Viber и WhatsApp, електронска пошта globalsos@mfa.gov.mk. Премиерот Оливер Спасовски изјави дека државјаните од Македонија може да се вратат без разлика од која држава доаѓаат, но треба да бидат во самоизолација 14 дена. Тој истакна дека треба да се почитуваат одлуките на секоја држава.